Можам да кажам дека сум многу побогат човек денеска, затоа што сум опкружена со многу мои колеги, новинари, сниматели, монтажери, продуценти, кои што несебично се вложија во изминатата година. Несебично беа инспиративни секој ден да понудат нешто ново на нашите ценети гледачи. Вака изгледаше изминатата година низ бројки на Телевизија Нова. 27 репортери секојдневно се на терен. 30 дописници низ Република Македонија дневно во живо известуваат за Телевизија Нова. 30 градови ни се на располагање со над, како што ви споменав, 30 јавувања. Дневно изработуваме по 78 прилози заедно со дескот на Телевизија Нова, кој што се обидува светските информации да ги донесе пред малите екрани за вас. 43 дестинации посетија нашите новинарски тимови во Европа и во светот, за да известуваат од големи, значајни историски настани. Оваа бројка можеби е навистина фрапантна и инспиративна дури и за медиуми што постојат децении, а не само една година, како што е Телевизија Нова. Бројките кои што јас како главен и одговорен уредник ви ги посочив и на кои што сум особено горда како лидер на тимот, но на кои што е горд и целиот новинарски тим, се доволен мотив да бидеме горди на постигнатото, но од друга страна, веќе од утре да се посветиме со уште поголем елан и труд за да освоиме многу нови гледачи. Да продолжиме да ја градиме сложувалката која што ви ја споменав на почеток, за да таа веќе, како што последна година, можам да ви споменам, добива комплетен изглед, формиран лик и успеа да стане дел од секојдневието на македонските граѓани. Тоа е факт кој што ни дава уште поголема одговорност и не задолжува да понудиме нови содржини, вистинити и точни информации и секогаш први да ја споделиме со вас веста. Од денешна временска дистанца, после една година, можеби е малку полесно, затоа што можеме полесно да ги реализираме целите, бидејќи ветер во грб за нивната реализација добиваме од нашите верни гледачи. Многу е полесно кога сложувалката, која што започнавме да ја спојуваме лани, има комплетен лик и слика.